царот што сакал да нема меани и да нема вино и ракија. Чита Александар Стадојков. Еден цар многу пати отворал мезлич за да затворит сите меани и да соприт вино и ракија да не пијат луѓето во неговото царство. Арно, туку не можеше да дојдит во еден збор со мезличот, чунќи имаше едни што велеа: „Не чинит да се затворат сите меани, ами да остаат во секој град по една-две.“ Царот му докажувал оти големо зло имат на народот од меаните, а тие му докажувале оти има по едни луѓе и нешто добро, најпоеќе по сиромасите. Еднаш царот се сторил тепдил и тргнал по меаните за да гледат што добро би имало од пиење. Оде, шета од меана во меана и влегол во една кај што имало тројца питачи кај си ручале. Седнал до нив и царот да ручат и да видит питачите што ќе праат со пиењето вино, чунќи тогај му го донесле виното и ватиле да пијат. Откога ќе се поизнапиле повеќе, дошле чакар ќеф и ватиле да се караат помеѓу себе. Чунќи виното и ракијата не стојат како што стојат во бочва и во чоека. Му проговори нешто слепиот лошо на сакатиот што го водеше и сакатиот му се вдал. „Молчи, бре, слепче, оти ако ти станам на меана, згора ќе те фрлам.“ А тој да ти бил со обете раце сакат. „Ме знаеш мене кој сум, али не ме знаеш?“ „Е, боре, слепче, моли Бога да не станам.“ „Ако ти станам, небото прешлен ќе ти се видит, душата со палци, со колци ќе ти извам. Знаеш али не знаеш?“ „Е, нека го да е,“ му рекол слепиот. „Ако ти стојам, море, ти ме правиш да се загнам еден час и да појдам кај царот, за да сторам давија. Е, море, кривче, море, ме правиш сега да ти станам, та да те ватам, да ти го скинам вратот како на врапче, знаеш али не знаеш што да правам. Јас со очите те гледам, оти си го бараш за да те отепам, туку уште не ти дошол саатот. Да, кај сакат нека излезет, тангар-мангар нека бидет.“ „Удри, бре, слепче,“ му рекол другиот просјак, „да го отепаш, да што ќе дојд, јас тргам, јас го плаќам. За ошто сум печалил толку стока, анџак за ваков саат, та да те, ај, удри, бре.“ И царот се чудел на слепците и ологаите како и направи пустото пиење. Слепиот го направил окат, улогаиот јунак, а сиромаиот богат. Од кога виде царот тие тројца во меаната да праат така, се уверил оти меаните не требит сите да се затворат и спроти, како што велеле мезличот.